Заради нас луѓето, заради нашето спасение, влезе в небото, Спира жертву паленја, да сосите вас, и со духом славите на Господа. И осветош тие кои се надева на тебе спаси, Твоје благослови го Твоето наследство, Твојата црква сочува, освети што го сагат боголепието на Твој дом и прослави ги врсна све нас кои се надева на тебе, дарувајмо би на Твоја светна црква и тебе слави, благодарност и покорение ти го несуваме на Отца и Сина и Свети Дух сега секогаш и во веки веков име во Твоето царство, дај им трошка на оние што се надеваат на тебе. Прости гидните нашите гревови, очисти преко Деспоти на нас, кои ти се молиме, спомните за нас, Боже, ових жените, осудените, врати ги од Господа. Владико човеколюбче, Отче наше во спасение, слезе од небото, се воплати од следните Марија, Пресна Богородица. Тој ни учеше, верави, пример како да те пренесуваме молитви, со кречење со наведнати глави, нашите собствени гревови и за гревовите направени од народот, од незнање. Господи, милостно полуди на Твојата света и височина, на својот народ што стои овде и чека од Тебе Богата милост. Посети не со Твојата добрина, избави од насилство. Денес Господ Исус Христос го исполни своето ветување, што го даде на светите апостоли пред спасоносното вознесение, кога примената човечка природа, чиста и без грев, каква што беше создадена, ја вознесува на небото и ја постави од десната страна на Бога Отецот, бидејќи беше создадена според образот и подобието на Бога. На овој ден на Христовото
ден Христовите ученици заедно со Мајката Божја се наоѓале на постојана молитва во Сионската горна сова, каде што престојувале некое време молејќи се и созрцувајќи се делата на својот учитен Господ Исус Христос, особено за неговото тридневно воскресение, за безбројните чудеса и последното негово чудо, неговото вознесение на небо и славните ветувања на учениците. И додека тие престојувале во горната сова, одеднаш настанала голема бучава од небото, ако дадува силен ветер, се покажал на нив Светиот Дух во вид на огнени јазици. И апостолите биле напоени од Светиот Дух и почнале да говорат на многу јазици, ако што им давал Духот Свети. А бидејќи Иерусалим на овој ден бил исполнет со многу разни народи, кои меѓу себе не се разбирале, а биле дојдени да ја прослава старозаветната педесетница, апостолите почнале да им проповедаат на нивните јазици за силата и чудата на вистинскиот Бог Господ Христос, кој се родил од дева, проповедал, правил чуда, бил раснат и по 3 дни воскреснал, се вознел на небо и седнал од десно на Бога Отецот. А денеска им ги испраќа Духот Свети, кој го облагородува, ги просветлува, утврдува со благодата да го проповедуваат Евангелието на сите можни јазици. И сите присутни се восхитувале и чуделе, прашувајќи се што може ова да биде. Спасителот на апостолите на Маслиновата гора пред самото негово вознесение им го ветил доаѓањето на Светиот Дух велејќи: а вие седете во Ерусалим додека не се облечете во сила од озгора. Тој слегол врз светите апостоли, ги исполни со својата благодат, ги облекол во сила од висините и потполно духовно ги препородил, ги зацврстил во верата. Така тие од прости луѓе, рибари, занечи, дрводелци, најобични луѓе, галилејци, станале познавачи на разни јазици, полиглоти, некогашните страшливци, кои дури и својот сакан учител го оставиле, поради стравот од јудеите, се разбегале кој каде што знаел во она страшна кициманска ноќ, сега за миг постануваат бестрашни борци и проповедници на богочовековата наука на Спасителот. Така Христовите апостоли станале водачи на дотогаш нечуена и невидина револуција, која со новата божествена наука и новите евангелски закони на љубов, милосрдие и простување го препородила стариот многобожечки свет и на нивно место созидала нов христијански слободен свет, во кој напредокот и културата на човештвото доживува прогрес во сите полиња. Благодата Божја која со Светиот Дух се излива врз Христовите апостоли и денес ја се наоѓа во Света Христова црква, преку нејзиното свештенство и светите тајни се разделува на децата Божји. Така црквата Божја на денот на своето раѓање постанала непресушен извор на благодата Божја, со која сите нејзини деца, сите крстени души христијански се хранат, со таа духовна храна се спасуваат од гревот, злото и вечната смрт. Да не заборавиме, возлюбени браќи и сестри, дека нашето спасение не е само Божјо дело, туку тоа треба да биде и наше дело. И ние како луѓе треба да знаеме, да сакаме, да се трудиме да бидеме спасени и избавени, се разбила со благодата Божја. Светиот апостол Павле во едно од своите посланија вели дека светот лежел во зло. Повеќе свети учители на православната црква права споредба за желбата и волјата кај луѓето, како човек кој е паднат во длабока провалија и самиот не може од истата да излезе. Тој плаче и бара помош, се наоѓа со жалливи луѓе, кои му ја пружа помошта, спуштајќи цврсто јаже да го излечат. Но ако тој не сека да го фати јажето и ако не сека цврсто да се држи за него, да не падне, тогаш не можат само желбите и волјата на другите да му помогнат. Така и со благодата Божја, таа на сите ни се нуди, но ние треба да ја сакаме, да ја примаме, да ја сочуваме во нас, ако сакаме нејзината помош во нашиот живот, да ја почувствуваме, да бидеме избавени, облагородени и за вечен живот. Затоа, драги христијани, да ги украсиме нашите христијански души со добродетели, со вера, надеж и љубов, но со цврста вера и постојана надеж и делотворна љубов.
Сето тоа може да се постигне со голем труд и тоа бара жртва кон Бога и кон луѓето, која што треба да ја храниме постојано со Божјата благодат, која и денеска, како и во на Петдесетница, врз апостолите изобилно се излева врз сите деца Божи, па и ние со своите сили, со своите напори, кој оној несрешник од провалијата, ќе се спасиме од гревот, злото и вечната смрт, ќе го наследиме Божјото царство. Да се помолиме Господ оваа своја благодат да ја излее врз нашите души и тела, да можеме вистински достоинствено како христијани, како што ни доликува и приличи да го славиме, величаме триединиот Бог, Отецот и Синот и Свети Дух сега секогаш и во вечни векови. Амин. На многу лета, за многу години здравје и спасение. Да ни е вечна црквата Божја. Бог нас сегда мини и присно, и во веки веков. Амин. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас, свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Благословен еси, Христе, Боже наш, Сиде премудрилоци, Јавлеј, Христос владим Духа Святаго, и ке миловлеј себе Твоју, человекою, слава Тебе. Отец и Господи, Господи, чудесната премија, Господи, от Твојот на небесен и мисловен духовен, Твој жртвеник, амин. Слава, чест и спомена света, единосущна и животворна Тројца, Отец, Син и Свети Дух, ја принесуваме ова безумна жртва. Прими ја, Господи, во Твојот на небесен и мисловен духовен Твој жртвеник, амин. Син и Свети Дух, ја принесуваме ова безумна жртва. Прими ја, Господи, во Твојот на небесен и мисловен духовен Твој жртвеник, амин. Во Твој на небесен и мисловен духовен жртвеник, амин. Во слава, чест и спомена света на служба животворна Тројца, Отец, Син и Свети Дух, ја принесуваме ова безумна жртва. Прими ја, Господи, во Твој на небесен и мисловен духовен жртвеник, амин. Помиловати наши, слава Тебе, Христе Боже, апостолом похвала, мучеником радование, и жертвове Троица и великой Дева и Божия, и Одиссея, Еммануила, Смилуй се нас, за Боже, помагаме на могилу, да се моли да ни помиш. Здраво, јас сум Христијан Михайлов, доаѓам од Куманово и по прв пат ми се пада да сум кум. Супер е, убаво место, многу народ, тоа е. Очекуваш евентуално пат на Париж?
како е Па Господа да ни даде здравје и среќу, тоа е најбитно, радост тоа е. Традиционално има кислина од говедски белџигер и компир, јанија со говедско месо и компир. За колку мина? За околу 400 особи. Како се подготви? На стар традиционалски начин, на огид на дрва и со помош на Господ имал голема љубов за готвењето и така. Продадено. 400 денари. 500 денари. 500 денари. 600 денари. 700. 700 денари. Продадено. Денеска се наоѓаме во црквата Свети Тројца или манастир Свети Тројца, познат меѓу народот како самовилска вода, лековита самовилска вода која надалеку е прочуена, ги лечи децата или возрастни кои имаат проблем со говор. Манастиров е многу посетен и во други денови, но денеска е еден посебен ден. Денеска е денот на Свети Тројца, на Светото Тројство. И ние го славиме тој ден, овдека се сите пријатели, верници дојдени. Имаме кумови, ми се чини дека се 11 кума. После се спрема тамо ручек за сите што се присутни. Ќе почне и музиката, уште малку луѓето пристигнуваат сите, ги има од сите страни, гледам дека е доста посетено од Гостивар. Скопје има доста луѓе што јас лично ги познавам. Многу ми е мило што има толку народ. Инаку ова е едно прекрасно место, значи во атарот на село Блаце. И е многу убаво, нарочито денешниот ден, сончев, убав, за разлика од големите температури доли во селото, овдека е сигурно за 5-6 степена поладно. Изворот на ова манастир, на оваа црква се наоѓа точно во манастирот и сите верници ја користат таа вода. Па, значи, кажавме, ручек се спрема за сите кои се овде присутни. Нема да дозволиме никој да замине гладен од овде. Тоа е углавном ангажирани са сите млади деца од селото, негде околу 50 деца, значи се ангажирани и работаа сите, што се и многу вредни, што можам да ги пофалам општо. Значи, и така, значи тоа е углавном нешто што е овде многу прекрасно и многу убаво и е духовен мир еден овде кој се, значи, се осеќаш толку опуштено и толку убаво. Благословен еси, Христе Боже наш, и же премудрило все јавлеј, и спослатим Духа Святаго, и ќе ми уловлеј вселенују, человеколюбче. Слава Тебе, слава Отцу и Сину, Светому Духу, и пресни веки веков. Амин. Господи помилуј, Господи помилуј, Господи помилуј. Господи Исусе Христе, Боже наш, благослови го јадењето и мијето принесете Ти преумножил Господ во село нашиот свет, зашто си свет сега секогаш и во сите векови. Амин. Господ здравие и спасение, пријатен ручек на сите. Амин. Национална музика.
ke dođe. Nema, neke se rodi, poudano devojče, odmah ke dođe. Neke možeš da ja pomineš. Tajna zima, visoka gora, neke možeš da ja pomineš. Che se sturam, jan sobu prile, ipak aj tebe ne dojda. Volke prijela, kaj tebe
se